Да погледнеме четврта задача од тестот број 3. Реши го системот неравенки. И решението претстави го на бројна права. Еве го системот. Одиме со ред, паралелно ја решаваме и првата неравенка и втората неравенка, се додека дојдеме до решена форма на едната и другата. Х поголемо или еднакво на минус 3. Бидејќи беше лево, ние го префрливме од другата страна. Овде ќе има минус х поголемо од минус 2. Првата веќе ми е во решена форма, ќе ја препишам. Втората, бидејќи пред непознатата има минус, ќе ги заменам сите знаци и ќе имам х помало од 2. И втората неравенка ми е во решена форма. Системот неравенки го решив. На бројна права. Еве бројната права, ви е нацртана во работните тетратки. На првата неравенка беше поголемо или еднакво на минус 3. Се издигам од минус 3, поголемите се десно. Десно ќе одам. Можам да го иштрафирам тоа решение. Втората, х помало од 2. Ќе се издигнем од 2, помали, ќе одам на лева страна. Ќе иштрафирам и тоа. За ова би добиле 11 поени. Не го бараат интервалот на решение, доколку го бараат интервалот на решението на овој систем, ќе го запишете. Како ќе го запишете? Минус 3 смее да биде. 2 не смее да биде. Значи, поголеми или еднакви од минус 3, а помали од 2. Ќе имаме и таква задача. Овде на бројна права да се претстави решението е доволно тоа така да се реши. За ова би имале 11 поени. Благодарам на вниманието.